Во име на детското одделение Струга го обмолиме господинот премиер, министерот за здравство, директорите на општите болници Струга и Охрид да се најде решение, а се ова за здравје на најмалите и најмилите, за децата. Нема потреба од лајкови, само да се тагнат министерот и директорите за да се преземе нешто конкретно. Ова е Facebook статусот на педиатарот Вулнет Бектеши. Ваквата алармантна ситуација во Струшката болница трае веќе некое време. Во оваа здравствена установа која функционира со само 5 педиатри кои работат во смени, се хоспитализираат деца од Охрид, Преспа, Дебар и други места. Раководителот на одделот за педиатрија, доктор Владко Мицкоски, се согласува со статусот на неговиот колега. Вели дека имаат премногу работа, но продолжуваат да работат, порачувајќи дека никој нема да остане без укажана лекарска помош. Да, речам, до некаде колегата е во право, ние стварно сме оптеретени. Меѓутоа тука тоа не станува збор дека ние нема да пружиме помошта на децата. Доктор Мицкоски додава дека одделението функционира со 5 лекари во 3 смени и дека ова представува голем товар за нив, имајќи предвид дека 5 педиатри држат 2 оддела 24/7 на ден. Точно дека сме оптеретени, меѓутоа тоа е тоа, тоа ни е работата, на жалост пациентче не сме да се вратит. Мора да се прими, мора да пружиме помош. Дека ние стварно работата е големе новевна работа, нонстоп сме на работа, значи 5 души сме горе на детско, држиме цело детско одделение и неонатолошкиот одел, меѓутоа тоа е тоа. Над 100 пациенти секојдневно се обраќаат за помош во Струшката педиатрија, особено сега во сезона на вируси. Во Охрид има само двајца лекари педиатри кои работат во две смени, а одделението речи се една година е вон функција за хоспитализација на пациенти. Оваа ситуација е резултат на тоа што пред 10 години не се праќале лекари да специализираат педиатрија.